Секоја година активностите организирани од Домот за деца и млади „Благој Мучето“ во Струмица стануваат еден вид навика за сите кои редовно ги следат активностите, како и трите конкурси кои традиционално се распишуваат секоја година, како од ликовен, така и од литературен карактер. Праќаме секогаш покани за учество до сите основни училишта, меѓутоа и оние ученици кои што не успеале да бидат преку нивните ментори активирани или оние кои што сакаат, можат слободно да се пријавуваат на конкурсите. Конкурсите се отворени, постои можност за соработка. Организираме различни начини на цртања, многу фондации сакаат да соработуваат со нас. Оваа институција исто така организира запознавање со автори, уметници, афористичари, како и одржување работилници. Посета низ основните училишта со цел мотивација и негување на културата, креативноста и уметноста. Исто така училе траен белег за почит. Во текот на 2024 година, прашањето кое што го загатнавме пред малку, значи ги планираме стандардните активности како и секоја година, така да сите оние кои што се заинтересирани да цртаат, да пишуваат, да ги пратат редовно нашите конкурси, кои што ние ги објавуваме на нашата фан пејџ страна на Facebook. Директорката на установата додаде дека покрај секојдневните активности, постои можност за негување на својот талент, токму затоа и секој може да членува.